Денес во рамки на акцијата Лето за Македонија, тимот број 5 од Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ беше во општина Струга. Разговаравме со жителите за штетните политики кои што ги води оваа власт, оваа ненародна власт, пред се за штетниот договор кој што го потпиша СДСМ со нашиот јужен сосед. Во посетата на семејствата во општина Струга, посетивме семејство кое што е потомок на браќата Миладинови, човек кој што е гонет, малтретиран, затворен за Република Македонија, за она што ние денес го имаме. Независна, самостојна Република Македонија. Затоа луѓето беа посебно емотивни за ова предавство што се прави моментално со нашата држава. Договорот е штетен заради тоа што го губи нашиот идентитет, ја губи нашата историја. Во член 8 е предвидено комисија која што ќе ги анализира историските настани во Република Македонија заедно со Република Грција и ќе има можност во секој момент да ги стопира нашите ЕУ и НАТО интеграции. И за жал, таа комисија, уште референдумот не поминат, веќе е формирана. Покрај тоа, разговаравме со луѓето дали животот е донесен во општина Струга и, да се изразиме со жаргонот на премиерот Заев, некаде кајчето најверојатно потона во Охридското езеро заради тоа што животот не дојде во општина Струга. Разочарани се од економските политики, пропаст во економијата, во образованието, во здравството, корупција насекаде, скандали секој ден, буквално секој ден, се доделуваат тендери во четири очи, милионски суми, се доделуваат пари на функционерите, на децата на функционерите од СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ го искажа неколку пати досега ставот дека е против овој капитулантски договор и против сите одредби кои што тој ги содржи. Затоа рековме дека секој граѓанин, чувствувајќи, тргнувајќи од своето срце, водејќи се од своите чувства, на 30-ти треба да се однесува онака како што му кажуваат неговите чувства. Во недела, на 23-ти, во Охрид, ќе се одржи голем протест против оваа ненародна власт. Ги повикувам сите граѓани од општина Струга да ни се придружат и да кажеме одлучно не на оваа ненародна власт.